Потребно е забрзување на изградбата на национален гасовод, поврзување со регионалните мрежи и развој на дистрибутивна мрежа како приоритет. Итно треба да се стават во функција веќе изградените гасоводи за приклучување на компаниите. За успешна гасификација потребен е системски пристап. Прво, државна стратегија со јасен национален план, рокови по региони и дефинирани приоритети, индустрија, густо населени и загадени подрачја. Второ, инвестиции во инфраструктура, не само магистрални гасоводи, туку и развиена дистрибутивна мрежа со јавно-приватни партнерства и добра координација меѓу институциите. Трето, финансиски стимулации преку субвенции, поволни кредити и даночни олеснувања за приклучување на гас. Четврто, поедноставени процедури со едношалтерски систем, пократки рокови и дигитализација. Петто, фокус на големите потрошувачи, индустрија, топлани и јавни објекти, кои ја прават мрежата економски одржлива. Шесто, едукација на јавноста за придобивките од гасот. И седмо, регионално поврзување и диверзификација на изворите на снабдување.